Дали борец од Велес ја играше улогата на спаринг партнер на актуелните шампионки или па играше за некој трет, ќе остане отворено прашање. Бидејќи на надпреварот во Кочани, Велешанки се бранеа и одолговлекуваа со играта и кога губеа со 5 и 6 гола разлика. Инаку по сончевото и по малко ветровито време, на тежок терен за игра, Кочанчанки покажаа дека полека ја креваат формата за надпреварот од петото коло против лидерот на табелата Драгон. На стадионот во Никола Мантов публиката имаше можност да го види на дело новото заселување на Кочанчанки, србинката Катарина Петровик. Впечатокот што таа го остави беше импресивен, бидејќи во сите сегменти на играта, Петровик покажа знаење и искуство со кое одскокнува од другите. Во одбраната сигурна и стабилна, а во нападот опасна и супериорна. Сосема известно е дека од незината игра ќе зависат многу нешта на историскиот дуел против Драгон во Кочани. Инаку Кочанчанки доста се мачеа со солидната екипа од Велес. Во првото полувреме, резултатските дилеми ги реши Афродита Салихи, која со 2 извонредни гола го одлучи над преварот. По водството, Велешанки продолжија да ја одолговлекуваат играта, па фудбалерките на Кочани мораа да им ја носат топката и да вршат притисок кај голманот да ја уфрли во игра. Во таква неравноправна ситуација, актуелните шампионки успеа да им дадат вкупно 6 гола на Велешанки. Во наредното коло, Кочани им гостува на Младост иднина со Ризари, а по 14 дена следува дербито со Драгон.